ќе се бориме за десоросоизација на Република Македонија и јакнење на независен граѓански сектор кој нема да биде под ничија контрола. Ќе се пристапи кон регулирање на областа на финансирање на фондациите и невладините организации по текот на најнапредните демократии во светот. Веќе дури се постава прашањето дали СДСМ е екстензија на Сорос или Сорос во Македонија екстензија на СДСМ. Значи, јас мислам дека се ова комплетно злоупотреба на тезите и односно опсетнатоста со теории на заговор. Тоа што вие го презентирате во изминативе 10 минути, внимателно ве слушам и навистина не можам да си поверувам. Фондацијата Отворено општество Македонија точно е дека е во Македонија создадена во 92 година, но една од првите работи што ги има направено Џорџ Сорос, овој кој што вие сакате така да го озлогласите, е првиот оној кој што на Македонија практично и даде кредит во времето кога ниедна финансиска институција не ценеше дека Македонија е солвентна и кредитоспособна држава во времето на ембаргото од Грција и нафтената криза. Државата сега според вас и да решава кој ќе биде на власт во Македонија. Ако мислите дека Џорџ Сорос и фондацијата во Македонија поседува државата, тоа значи дека сме ние многу јаки, како да ви кажам, наспрема милиардите во државниот буџет со кои што оперираат владачките структури. Тие милиарди не се за политички активности, вашите милиони се строго за политички. Видете, има еден проблем во недоразбирањето на терминот политика. Што значи тоа политика? Се она што е од интерес на граѓаните е политика. Кои граѓани? На граѓаните кои што живеат во оваа држава и генерално. Вие велите дека вие сте Значи, вие ги мешате термините политика и партија, се извинувам. Тоа што од незнаење сакате да препишете дека фондацијата е некаков приврзок на некаква политичка партија во оваа држава, тоа е само заради тоа што умот на кој што функционираат структурите на ВМРО така изгледа. Зошто всушност е постојано ваквиот фокус за намерите на фондацијата во Македонија и од кога тој се влече или се генерира? Кога Џорџ Сорос одлучи да ја отвори фондацијата во Македонија, паралелно македонската држава бараше заем. Тој беше подготвен некаде околу 20 милиони марки. 30 милиони долари. Непријатноста стана во моментот кога паралелно Џорџ Сорос испрати писмо до Киро Глигоров во која ги соопшти своите стојалишта околу во тој момент почнувањето на големиот конфликт со Грција за спорот околу името. Многумени до ден денеска се убедени дека вие сте инсталација на Сорос по таа дефиниција токму да одработите еден проект кој порано или подоцна Македонија треба да ја стави на колена. Значи денеска кога зборуваме за тоа што е соросоид, тоа ти е едно однародено лице кое секогаш ќе не попречува да сватиме колку ние сме македоноити. Добро, прво, ако не се лажам, мислам дека писмото не беше до Киро Глигоров, туку беше до Собранието на Република Македонија. Кој требаше да донесе одлука за задолжување. И се сеќавам дека тоа беше прашањето на знамето. Нали, од звездата или сонцето од Кутлеш, односно од Вергина. На 7 јануари, во македонските медиуми одекна веста дека американскиот милиардер Џорџ Сорос ќе даде на македонската влада заем од 25 милиони долари. Нова Македонија го објави писмото во кое на 5 јануари Сорос се обраќа до Македонското собрание. Разбрав дека постои намера сонцето на Александар Велики да се усвои за државен грб. Ако донесете такво решение, мислам дека ќе ги загубите симпатиите на светот. За жал, другиот предложен символ, лавот, исто така има негативни импликации, пишува Џорџ Сорос во писмото. Во знак на протест зошто се зема краткорочен комерцијален кредит од заемодавач кој во своето писмо нуди неприфатливи ставови за внатрешното политичко уредување на Република Македонија спротивно на нејзиниот устав,
На гласањето не присуствуваа пратениците на ВМРО ДПМН и ВМРО ДП. Начинот, иако процедурален, се состоеше во барањата на опозицијата да и биде презентирано оригиналното писмо на господинот Сорос, како и што е целта на Фондацијата за отворено општество. Ја гласав исто против. И ден денес, како ме кажете, секој оној кој што сака политички да влие и да се меша во внатрешното уредување на една држава, значи тој е државен непријател. Ако ние денеска го имаме Сорос, кој што со пари треба одредени полтрони македонски да ги купува, да ги потплаќа, кој што исклучио за нефија најсветото парата, значи, тоаш како би гласало за таков закон? Сонцето на Александар Велики, како што го именува Сорос 16 кракиот символ, не само што нема да биде усвоено за грб на Република Македонија, туку подоцна биде симнато и од државното знаме.